Цените се стабилизираа, инфлацијата се врати во нормални рамки, намалените ДДВ и акцизи за горивата ги дадоа очекуваните резултати. Државната статистика пресмета дека во јуни во однос на мај вкупните цени биле пониски за 0,5%, намалување од 1,1% има кај храната, а од 1,6% кај транспортот. Пад од 0,8% има кај цените на мало. Убедливо најголемо намалување има кај земјоделските производи, кои имале пониски цени за 6,2% минатиот месец. И кај другите прехранбени производи се забележува поевтинување од 1,5%. Во јуни помалку се плаќало и за стоки и услуги. Зголемување на трошоците на животот е забележано во делот рекреација, спорт и култура за 1,4% и за половина процент кај производите за лична нега и социјална заштита. Нема промени во цените на алкохолните пијалоци, тутун и наркотици, домување, како и кај сметките за комуналии. Годишната инфлација пак мерена во јуни изнесува 3,4%. Инаку владата е решена да преземе цврсти чекори во борба со трговците кои заработуваат на грбот на граѓаните. Секој производ, секоја цена ќе биде под лупа на инспекторите. Се проверуваат над 600 артикли за да се утврди дали маркетите незаконски ги поскапуваат. Надлежните во повеќе наврати напоменаа дека владата постојано презема мерки за заштита на стандардот на граѓаните. Дополнително ќе се зголемуваат и до десеткратно глобите за изигрување на правилата.